Ја еве од денеска, доколку не бидат вратени сите работи како што треба на свое место и не бидеме обештетени, ќе тргнеме на таа работа како што беше најавено. Ќе биде блокиран коловозот и ќе бидат блокирани најмалку 40 градови. Најмалку 40 градови каде што ќе се блокираат, ќе ги најавиме. Значи, во сабота ќе почнеме со максимално вклучување, значи, на блокадите во Македонија. Не само ние бевме колегијални према градот, на граѓаните не страдаат многу, значи, правевме блокада една тука или на Црвен крст, значи, пак да биде малку порастеретено, но сега ќе идеме порадикално, значи, ќе има 40 блокади. Предизвикате ли со тоа револт кај граѓаните, малку се нервозни, особено? Точно е, но со тој револт треба да се разбудат, бидејќи ние, нашите митинзи, нашите блокади се мирни. Нека се потсетат на блокадите кога ги правеа шарената револуција, кога кршеа, кога уништуваа, кога палеа. И кога тогаш тие што правеа такви зулуми во Македонија им одговара и тие се сега на власт. Е, сега ние им пречиме со мирните протести. Ние со тој мирен протест поголеми ефекти постигнуваме него ли тие со тие нивни уништувања.